Следната година ние влегуваме во два изборни циклуси, тоа се претседателски и парламентарни избори. Изборите како такви се едни од најкритичните сегменти, дури постоеше извесна дискусија и во Соединетите Американски Држави, во дел од западните земји, да токму изборните системи бидат дезигнирани како критична инфраструктура заради ранливоста, заради докажано мешање во изборите. Тоа се случи во Франција, во избори за Европски парламент, на изборите во САД, па дури и кај нас, ако се сеќавате, на последните избори имаше напад на веб страната на Државната изборна комисија и на агрегатот за вести, што значи дека никој не е имун и не можете од такви процеси сосема да се заштитите, дури ако ја дадете најдраконската можна казна. Но она што сакам да го пренесам како апел и покрај атрактивноста на ширењето на лажни вести како политичка алатка е дека пред се одговорноста лична, политичка и институционална е многу важна и дека ова се однесува и на политичките партии без оглед дали се партии на власт или во опозиција.